По барање на сточари од Пресека, денеска екипа на телевизија Кочани го посети селото и со камера го регистрира задавеното говедо од глутница волци. Предаторите во последните неколку дена заклале најмалку шест говеда, а другите ги раштракале по планината, па сопствениците не знаат колку од нивните стада преживеале, а колку се задавени. Синоќи не само не знам, темно беше ноќеска, не знам кога, дали е синоќи или е вчера, немам појма тоа. Кога е ова? А онаа другата таму кај мене, кај мојата куќа дека е, тоа е пред пет дена, шест. Исто таква крава, удавена и изедена. А синоќи, не знам кога е, како е, дали е синоќи, дали е вчера. Не знам тоа. Ланската година две-три така, и те е сега, оваа година на него. Па има тука две-три негде удавени. Видено, а има надолу може повише, а од онаа страна има негде пет-шест, кажуваат. Од другата страна удавени. И така, врци има пуно, браниме се, нек на јаѓе видохте, тука те горека, јас бев горека, тука два најдоа, тука два најдоа, јас дека онадејќи, два најдоа, ја ги видох онадех, ако не бев и моите лом ги направеа. Ја имам 17-18 стелиња. И со сечира се браниме, одим со сечира, со такова, немаме оружје и така. И некна тука, онадеха, на мен нападнаа и избегаа. И онаде ја ги изгони, и после ка ја и натам врна, онаде и после ту напаѓали по овие, онаде ли и вчера се ги овие тука, онаде ли оваа саат удавили, онаму ко има една удавена, и има надоле, још и гледам и тука гледам надоле, има испопаѓано, изгледам надоле кабаѓи, а од онаа страна Безико има там негде пет-шест, кажуваат. Глутницата која хара по пресечкото броела седум-осум волка, кои чекаат да се замагли или стемни и веднаш напаѓаат. Во изминатите месеци заклале овци, кози, магариња и најмногу говеда. Ако подитно не се преземе некоја организирана акција за отстрел или прогонување, штетите ќе бидат уште поголеми. Мештаните апелираат ловните здруженија подитно да организираат хајки, бидејќи ако фати зимата, тогаш волците ќе ги нападнат и сточарите.